Заврши големиот одмор, ние се враќаме со нашиот нов час, час по животни вештини, заедно со наставничката Анита и психологот Злата. Повелете. Добар ден, наставнички. Добар ден. Дали сте на своите места? Заврши големиот одмор, почна третиот час, така? Имаме некои интересни видеа, вака. Така, сте биле вие некогаш болни? Сме биле. Да, како сте се чувствувале? Многу лошо, тажно, изнемуштено, вака. Како да немаш сила? Од што најчесто може да се разболиме? Па, од многу работи. Настинка, грип, вирус. Грицкање. Грицкање, нуфти, издавање, балкани исхрана, ако не сме одмурани, ако живееме под стрес и нервоза и така. Ако не спиеме доволно. И во нашето тело внесуваме вируси и бактерии. Како ги замислуваме вирусите и бактериите, може овде да погледнеме? Ги имаме цртано ние, ги имаме, да. Само за да нема вируси, мора да држиме и дистанца. Така, еве ги вирусите, како ги замислуваме. А на тоа човече тука може да ни покажете со црвено фолмастер, че да означите точки од каде најчесто доаѓаат вирусите во нашето тело. Од устата. Добро. Од носот. Добро. Од очите. Добро. Рачињата. Рацете, но, значи, не доаѓаат преку рацете, но доаѓаат кога со рацете, односно кога со некои бактерии и вируси, ќе се допреме по лицето. Така, и ги внесуваме во нашето тело. Тело. Така, за да се заштитиме, еве, ќе го покажеме тоа и практично. Ќе пуштиме Магдалена, да видиме како Магдалена ни објаснува еден експеримент. Здраво, другарчиња. Денеска јас ќе ви покажам како ние можеме да ги избркаме вирусите од нашите рачиња. Еве сега, во оваа водичка, моето прсте ќе си го ставам во водичката. Гледате дека пиперчето не се мрда. Еве сега замислете си дека ова се бактерии. И затоа ќе го пикнам моето прсте во сапунчето. И сега ќе видите како биберчето се трга. Возбудливо. Замислете си дека тоа е бактерија. Ете затоа ние требаме да си миеме многу редовно рацете и да ги избркаме вирусите од нашето тело. Браво! Браво! Случно видео! Имаме уште едно видео со Магдалена. Пред да го пуштиме видеото, како можеме ние да одржуваме нашата лична хигиена за да ни дојде до ова што Магдалена ни го објасни во експериментот? Па да си ги миеме рацете, да ги дезинфицираме, но темелно да си ги миеме. Значи, 20 секунди, убаво да ги истрљаме и прстите. Да ги истријеме, се извинувам. Точен одговор. Да ги истријеме и уште една работа, да си ги дезинфицираме телефоните. Така. Односно во овој период на вируси, треба да се ги исчистиме во телефоните со влажно марамче и со дезинфекционно средство. Така, значи треба да користиме средства и прибор за лична хигиена. Така е. Тука спаѓаат шамевчињата, средствата за мијење на раце, на целото тело, да носиме чиста облека и да ја слушнеме Магдалена што ни препорачува. Хајде. Нема звук на Магдалена? Да, секако е во купатило, на лавабо. Да, Магдалена ни објаснува во незиниот тоалет кои се средствата за лична хигиена, чешелот, пастата, читката за заби, шампунче, сапунче и на крај чиста крпа за да си го избришеме нашето тело и нашите раце. Кога сме веќе кај Магдалена, аз би сакала да ги поздравам моите ученици прекрасни кои што сега не гледаат будно пред малите екрани. Учениците од прва боа од основното училиште Браќа Миладиновци, сите вработени, директорот и стручната служба, кои што секогаш се наша верна поддршка и не потикнуваат во нашиот професионален развој. Така е. Поздрав! Чао, поздрав, а за Лука и за Алина имаме по една пофалница за исполнителност и знаење, бидејќи успешно. Благодарам, благодариме. Знаење. Како нас, добри ученици. Лука и Лина. И продолжуваме со психологот Злата. Да, и сега како што видовме дека вирусите може да не натажат, дали може би нешто ве лути, кога седиме дома, кога ги немаме оние социјални контакти, опа,
Зошто ми го правиш ова? Немој да ми... Не може никада. Значи, многу ме нервира ова. Значи, многу ме лути ова што која ќе ми јази... Не ти ја давам, не ти ја давам, не ти ја давам. Ај, кажете му вие вака како авторитет. Лука, убаво е што сакаш да се поиграш. Нели? И убаво е што сакаш да... Еве, овој период го искористиш малку да бидете интересени за тебе и за Лана. Меѓутоа, јас приметив како Лана многу се изнервира. Таа не покажа некои многу големи движења, меѓутоа и видов на фацичката. Видов и како изреагира говорно. Извини, Лина. Еве ти ја капатам. Меѓутоа, ајде да и Лука ја го научиме каква ни е фацата, каков ни е говорот кога ни е смелути. Ваква ми е фацата која сум лута. Добро, не мора се кажа да ми се лутиш. Ајде да го изговориме нашето име, Луто. Онака да замислиме некоја ситуација, може би и ова не толку многу мене ме налути, тебе повеќе. Јас сум Лина. Ти си Лука. Ајде да го повториме ние ова што Лина... Јас сум Лина. Така? Јас сум Лука. И јас сум Лука. И јас сум Лука. И јас сум Лина. Е, јас сум Лука. Е, јас сум Злата. Јас сум Злата. Вие сте Злата. Јас сум Лука. Јас сум Лина. Јас сум Лука. Што правевме? Викавме. Викавме. Да. Уште имавме движења. Имавме движења. Јака, така, дури и тупаница, некој стегна рака во тупаница, почна да... Забистисна. А, стисна и забих. Така. Ама јас не многу ги забележав вашите фацички, како вие го демонстриравте тоа. Дали може, али на 2 метра, еден од друг, нели да си ги почитуваме препораките, да не ни се налутат другарчињата? Замислете дека токму нешто многу, многу ве налутило. Прво ќе почне Лука, покажи ја твојата фаца, а Лина ќе те опише. Кои промени ги имаш ти на фацичката? Значи, прво има неутрално лице? Не, може веднаш да се налути и да го видиме неговото лице. Аха, каде има какви промени? Аха. Лука ги стисна забите. Лука ја стисна вилицата, му пулсира овде вилицата на Лука. Сврти се на кај камера, лути се. Ето таму. Така. Значи, на него ги стисна забите, ноздрите му се расширени, му пулсира овде вилицата, очите му се подедено страго, потенки. Има тука вегите му се вака густи, густи, мислам густи и така збрчкани веги. А рацете, рацете? Рацете му, целото тело му е во грч вака стегнате цело дите. Спремен е, спремен е, забе се, спремен. Многу е лут. Да, да. Јас сум Лука! И? Што ќе направам во моментот? Ќе крши. Не зашто ќе направам, сум многу лут. Да. Дали сакаш вака да се видиш себе си? Не ќе. Дали сакаш некој друг вака да те види? Ми треба малку да одморам, што многу се налутам. Сакате да ни кажете дека вие ќе ни помогнате сега како да не бидеме ние лути и како да победаме лутината? Лутината никош не може да не ја почувствуваме од некаде. Ама можеме да ја контролираме. Секој ден присутна. Меѓутоа, да, можеме да одложиме нашата реакција на лутина за да не прерасне во бес, а тој бес во некој посериозен конфликт. Како, например, Лина, кога јас ќе зафркавам, ќе правам малку пренкс, како, например, таа да не ми се налути, туку да олади малку, да ја пушти лутината да излета во ветер. Така. Пред се треба да знаеме каде е нашата лутина. Ако ова го манифестираме преку нашата фаца со... споени веги, намрстени очи, стегнати заби. Демонстриравме исто така надворешно какви ни се покретите на телото. Така. Ама што ни се случува сега внатре? Ајде да видиме. Еве ја Лук, еве го Лука, еве ја Лина. Јас сакам од она што го демонстриравте сега или да замислите ситуација која што многу, многу ве налутила. Каде го чувствувате тоа внатре? Ајде и тоа да го откриеме. Еве ви фломастерчиња, можете да одберете кои сакате боички и нацртајте каде, колкава е вашата лутина. Чекајте, стоп. Пред да земаме боички, ние си прскаме овде се. О, секој чест. Браво, браво. Може? Може? Како таа се шири? Го видовме Лука како се повеќе и поинтензивно почна да реагира, така? Да, што треба да направиме сега, не разбрав. Значи, нацртајте каде се наоѓа вашата лутина, во кој дел од телото? Еве ти го овој маркер.
Аха, веќе имаме машка, женска боја. Не, не, треба да бидат само контраст. Така. Окей. Гледате, мола убаво го забележавте тоа. Лука многу често ги дели работите на машки и на женски. На женските лути тоа? Ме лути многу. Да, многу. Да, нацртај каде, каде го чувствуваш? Каде е таа твоја лутина? Ми е овде во главата и ми е овде. Така, нацртај ја твојата лутина. А мене ми е овде во стомакот. А тебе ти е во стомакот. И тука ми е во во. Да. Е сега замислете и ме стегаат градите. Вака целото во абдомен вака. Да. Овде ме стегаат и каква боја? Каква е по форма? Има форма. Лутината? Да. Има форма? Нема форма. Мене ми е како една бура, како едно... Торнадо, нешто такво. Како да надоја еден голем бран. Так, и се шири постојано, и секаде, и с цело тело. Доаѓа до глава, така? Доаѓа до главата. Да, и те боли глава обично после кога ќе се налутиш многу, изгледа, мене вака ми доаѓа од тука и целата глава ми е... А пулсира ли срцето? Да, пулсира, поише пулсира. Да. Се чувствувате дека имате потреба можеби некаде да го искажете својот бес на некого да му го кажете? Да, да. Имам, знаете како, некако за да ја едноставно не може да го зачуваме внатре, мора да излезе да или да се искараме со другарчињата или нешто да треснаме со раката по масата за да го изнесеме од себе. Не знам тоа дали е правилно. Да. Е, во некој случај кога нема да им наштети на другите, кога нема да го треснеме другарчето, кога нема да му нанесеме немуштета. Меѓутоа, можеме да свиткаме пешкир, можеме да со некој весник или хартија да ја туткаме, нели? А можеме да викаме во перница. Или вака она ќе се да, и тоа е добро, и тоа е добро. Дали има некој начин каде што не треба пример ни тоа да се направи тука, едноставно можеш, не знам, да излезеш надвор да прошеташ 5 минути. И да си ја разбистри жилавата. Да. И тоа е една од стратегиите. Одлично, Лука. За да не му наштатиш на никому. Ниту на хартијата, ниту на весникот, ниту на другарчето, воопшто да не наштетиме на ништо околу нас, него едноставно да ја пуштиме таа лоша енергија и да... Так. Значи, што значи тоа? Сакам да ја одложам реакцијата на лутината. Реакцијата на бесот. И тоа е многу добро, затоа што телото ќе се смири, нашиот мозок ќе почне да функционира порационално, ќе почнеме да размислуваме, нели, каква била случката, што направив јас, што направи другиот, дали може би повредив некого, или може би само себе се повредив. Наставничка, наставничка, наставничка. Може ли да ја прашам, да ви кажам нешто, што, дали е тоа точно? Повредив. Јас прочитав нешто, дека кога имаме некоја негативна мисла, таа негативна мисла на обзема, и се надоврзува други негативни мисли. И за да го прекинеме тој ланец на негативни мисли и за да можеме да оладиме, треба да размислиме да ни текне нешто позитивно, поврзано со таа тема. И то, кога ќе ни текне нешто позитивно, тој ланец на позитивни мисли ќе ни направи да ни се намали негативното чувство и да ни дојде позитивното. Дали е тоа вистина? Да. Значи, кога прекинуваме ланецот на начин на кој што мислиме дека најмногу нас ќе ни користи. Меѓутоа, не е во ред и постојано да трпиме. Ако денес некој те нервира и ти му кажеш, нели се убаво, дека тоа тебе те повредува, дека јас се чувствувам нервозен заради тоа, ми ги повредуваш чувствата, тој истиот да продолжи понатака тоа да го прави. Тогаш ние го притискаме бесот во себе и кога и да е, ќе почнеме нели да размислуваме како да нели му дадеме на некаков друг начин, можеби поагресивен, до знаење дека не треба тоа да го прави. Меѓутоа Лука добро размислуваше кога рече дека да ќе прекинам, ќе прошетам и јас во таа насока имам неколку стратегии за вас. Дали ја знаете, ова е една квадратна квадрат ливче од кое што нели може да се поиграме. Еве играат Лука и Луна, а јас ќе појаснам можеби од некоја стратегија, сакате да имам две да ги овој наизменично. Ајде, можете наизменично. Само на дистанца. Бираш број да на дистанца, ќе ве мола. Бираш. Стави ги рацете вака, така? И скокни. Оп. Браво. Значи, бираш број, Лука кажу, па бираш 9, 9, па не, од 1 до 8. Бирам број 7. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аха, боја, има 4 бои. Боја сива, црвена, портокалова, зелена. Зелена? Омилена боја не е зелена. Зелена, отвори го, отвори го зеленото поле. Се извинувам,
Лина, што дојде до тебе? Земи длабоко воздух. Една од стратегиите, да, земи, намали го притисокот од лутината или бесот. Уста, па низ нос. Пошто немаме многу време, некоја друга стратегија е исто ова, така, друга може стратегија. Да го отвориш и да ги прочитаме останатите. Слушај музика. И пеј. Да, слушам. И пеј. Навам у наставничке да не се вртиме со гръб на нашите брда. Ја слушам дури понекога што си правам музика. Еве се учам да свирам гитара, правам битбокс. Да, да. И тоа е стварно добар начин да се празниме. И има број до 10. Аха, меѓутоа полека. 1, 2, 3. И на тој начин ќе го продолжиме, нели, оној период да ни се врати крвта, да ни се вратат емоциите, за да може да реагираме. Напи се топол напиток. Да, или вода, или вода. Зошто баш топол напиток? Се е во рамки на одложување на првата реакција на лутина, за да не помине во бес. А од бесот да не дојдеме до конфликт. Значи, си даваме време. Значи, лутината не може да не донесе до конфликт. Бесот може. Па, тоа градира, така? Да, да. Градацијата е лутина, каде што навистина имаме исто така внатрешни психолошки состојби, меѓутоа бесот веќе е понаталожена лутина која што е потисната, притисната и која што не сме испразниле на време. Да заклучиме, значи ако е лутина, лутина е ова, а бесе ова. Па бесе и со тупаници, која си веќе спремен да реагираш. Во мојата емотивна состојба го вклучувам и другарчата. Така. Да! Да. Значи тоа не е добро. Да. Меѓутоа, една добра стратегија е вежбањето. Ајде да го испразниме бесот. Ајде. Така што ова можете и сами да го направите. Ајде. И сите дома. Имаме стрелки. Така? Така. Меѓутоа, ќе мора да се свртиме на кај стрелките. Добра. Вежбаме во правец на тоа како се поставени стрелките. И тоа само со раце. Ајде. Имаме, да покажеме. Стрелка горе, стрелка доле. Така. Лево. Стрелка горе, стрелка доле. Се извинувам. Така. Па, десно, лево. Доле, горе. Лево, горе, доле, горе, десно. Горе лево, горе десно, лево, десно, доле, десно, горе десно, горе лево, горе. Одиме? Ајде. Ама побрзо. Ајде. 3, 4. Горе, доле, десно, лево, доле, горе, лево, горе, доле, десно, лево, горе десно, лево, горе десно, доле. Ние вежбаме и правиме на мала пауза за следниот в час. Так, и благодарам. И не заборавете, мијте раце и седете дома.